Персиброс, добрый еще один эпизод на моем канале. Сегодня скачи играми. Погляди. Привет, Сан-Франциско. Па, до почтиме. Подтягнем звук. Ко могу. А сега почнуваме! Днеска, па не одлучи, што ќе правиме. Брат, имаме мини-игри, па... Най-вероятно, нив ќе ги играме. Малко камерата. Па най-вероятно, тие мини-игри ќе ги играме днеска. Не, добро. Стори, оди ме мислам, има една мини игра, што е... Знаете, како поминувате чекпоинти и ако ги поминете скоро сите, да му горимам време, тоа ще се дава 2000 максимум. Че най-добра, ако е да вършите играта. Извините, во предходното видео на Трайвер Сан-Франциско, мислам, кой е четвърта на мой канал. Беше много матна слика, да видите камерата да стави по-далеко от това, а сега... Одиме да вземе, просто за тази кола, што ќе вземе, за тази кола ќе вземе, па най-вероятно ќе вземе Удиас. Па така да ќе одам во другата град, мислам, нема патуваме, Само ќе тргнеме наедно, вака, знаете како. Сега ќе видите како. Одиме вака. Ја не знам кај се наоѓа. Гонайдо! Пама историја сум бе, брате мој, бе! Професионализм! Одиме со почетокот на ова мини. Како се рекува, аудиот, ама се црна бе. Не, плава е зато тоа што беше на мене. Ево, горе го гледа ти мислам времето. Бама! А те кај е професионализмичко возам. Ево, мајмо да једа Джеси од тишата. Јој, како морам цујки. Морам! Тоа е од... Прилик е глупо. Ева ти дангивал, замолвам. А не може па кад сам професионализам. Како да може кад сам професионализам? Го поминатме и тоа, па какав сам мајстер. Какав унес. Ево 9 од 10 и 10 од 10. Вака две мини игри ги изиграме, најсигурно и го завршувам тој клип. Почет да го ме мојот канал фантастичен. Така да, горе имам пари. Ни треба уште за една кола да купам. Ма те кажа, па после нови по-убави да сакат луче. Еве, најверојатно става мини игричка. После малко едно минуто ќе се спрднем малко по градом. И така, па уживајте се. Иначе, перспективата ова и ова. Па јас многу волам од ова, само сега на клипови, ве знаете, вака на ресмарам од ова, но сега ја волам. Тотално глупо. Значи порна ми е ова. Гледам кога морам да го вртам по ова. А за кривини е преверно. Ова е најба за кривини. Ето, гледате, шлайф на пен, наши, на ти баш. Love you, Ken! И сега мислам дека уште малку ќе заврши видеото. Се крши Ауди пред те, пред вас! Джойстики! Ете во мене! Билјар! Ко
Комплетно днеска одиграна нашата мини игра. Така да сега уште малку го завршуваме клипот. Ајде за крај. Само вака за крај. Кај може само вака се спрднаме. Да се спрдниме малку. Да поемеме до кај нашата гаража и... Оп. Јас знам памет ги имам научен, па тој да ти боже. Па види да сам про. Ево, бежи птамо, мати ми. Ово, живите луѓи што вако пцуем, али... То ќе бити тоа за овој клип. И поп.